Пратеничката група на ВМРО-ДПМН и коалицијата не беше консултирана за да се договори точен датум и тајминг за организација и одржување на продолжетокот на Жан Моне процесот. Би сакал да демантирам одредени медиуми кои што рекоа дека ВМРО-ДПМН е бойкотира. Апсолутно не. ВМРО-ДПМН е најактивниот учесник во Жан Моне процесот и донесувањето, односно работа на изгласување на новите измени за деловникот кој што постои.